Владата ги прифати сите седум барања од организаторите на марш за чист воздух, што ги поставија минатиот петок на протест како услов за да одат на средба со владени представници. Указот за итно носење на детален урбанистички план за Вардариште е моментално на усогласување во градот Скопје и се очекува да биде усвоен на наредната седница на Советот на градот. За барањето да се отвори истрага за Охис, владата во информацијата наведува дека ги става на располагање сите доказни материјали кои се прибрани од институциите со кои раководи и го повикува јавното обвинителство да отвори постапка за Охис и запалењето на кабли во Скопје. Предлог Законот за изменување и дополување на Законот за животна средина е ставен на дневен ред на денешната седница на Генералниот колегиум на владата, пошто ќе оди на разгледување и утврдување на седницата на влада во вторник, а потоа и на усвојување во собранието. Апликацијата за прогласување на Охридското езеро и студентишко блато ќе биде поднесена откако ќе бидат подпишани анексот на студијата за валоризација за студентишко блато и договорот за студија за ревалоризација на Охридското езеро. Забарањето за одземање на истечената концесија за експлоатација на рудникот Плавица, владата се обврзува да ја донесе оваа одлука најдоцна до 17. декември годинава. Владата ги прифаќа и барањата да се стопира процедурата на усогласување на законите од областта на заштитата на здравјето на луѓето, заштитата на природните богатства, животната средина, заштитата на културно наследство, заштита од природни и други непогоди, комунална хигиена со законот за прекршоци, како и да се поднесе веќе изготвената апликација за прогласување на Охридското езеро и Студенчишко блато како водно живеалиште од меѓународно значење до Рамсарскиот секретаријат.